Поради квалификацијските надпревари на македонскиот национален состав против Луксембург и Шпанија, како и настапот на младата репрезентација против Унгарија во квалификациите и пријателскиот дуел со Австралија, прволигашите и второлигашите паузата ќе искористат за одигрување на пријателски надпревари. Победа во сабота ќе одигра дуел со актуелниот шампион Вардар, предводен од Гоце Седловски. Надпреварот Победа Вардар се игра на градскиот стадион Гоце Делчев во терминот од 16 часот и 30 минути или 17 часот, а двајцата тренери ќе имаат можност да им дадат шанса за настап на сите фудбалери во пресрет на продолжението на првенствата во првата и втората македонска фудбалска лига. Неочекувано многу голови беа постигнати на стартот од шампионатот во јужниот регион, а и многу убедливи резултати го одбележаа првото коло од првенството. Само 11 октомври од прилепските представници стартуваше убедливо и со доминантна игра славеше на гостувањето во Јосифово кај Црвена Звезда. Екипата на двоецот Кулески и Кебаковски само го потврди квалитетот што го поседува во своите редови и навести сезона во која 11 октомври ќе нападне на првите позиции на табелата, што ќе значат бараш на крајот. Три гола постигна Јанковски, Никович погоди на два пати, а по еден гол постигнаа Наумовски, Стомнаровски и Спирковски. Почетокот беше убедлив, но ова е само старт на новата надпреварувачка сезона, во која покрај 11 октомври градов ќе го представуваат и Млекар, Големо Коњари и Партизан. А за разлика од претходните години, третата Лига Југ е далеку поквалитетна, со многу различни екипи кои доаѓаат од повеќе градови и населени места. Во недела и првото дерби за 11 октомври против Тиквеш, кој во првото коло исто така ја забележа првата победа.